Ако полицијските билтени регистрираат прекршоци поради движење на миленик без заштитна маска, тогаш нема причина зошто расфрлувачите на отрови да бидат ослободени од кривична одговорност. Ова е ставот на Сдруженијето за заштита на животни Гласот на животните. Деновиве загрижен Велешенец пријавил во Сдруженијето дека неговото дете посегнало по мачка која била мртва. Случајот го пријавил во Сдруженијето, но тие веднаш алармирале и побарале полицијата да изврши увид на местото поради опасноста од расфрлување на отрови. Веднаш по повикот, јас лично се јавив во полиција да пријавам, пошто најнекултурно бевме од биени да се испадне на терен, бидејќи мислам дека службеното лице не беше информирано дека тие се надлежни за овие случаи. Бевме упатени да се јавиме во собранието во општината и таму да побараме помош, но сметаме дека треба и општината и полицијата во Велес да се договорат кој е одговорен за овие случаи, но и да почнат да реагираат, бидејќи секојдневно се случуваат вакви непријатни случаи, секојдневно сме сведоци на убиства на животни, што некогаш, не дај Боже, може да резултираат и со убиство на некое дете. Одговор побаравме од полициската станица. Од каде, според изјавата на дежурниот полициски службеник, велат дека задачата ја извршил најпрофесионално. Тој на Јоргиева според СВР Велес и соопштил дека е запознат со овој случај. Председателката на Сдруженијето пак вели дека во градов се почесто се уништуваат бездомни животни, што според нив не е најсоодветен начин за намалување на нивниот број, а никој не се ангажира околу пронаоѓањето на расфрлувач на отрови. Трујачите не бираат на кој место расфрлаат отров, тие го расфрлаат отровот без да знаат која е нивната цел. Значи тие можеби имаат куче кое им пречи, но тие не знаат дека со сигурност токму тоа куче ќе се отруе. Значи голема е веројатноста тоа да биде друго животно или човек, особено во опасност изложени децата, бидејќи нели како недоволно зрели за да сватат која е таа опасност и може да посегнат или по затроеното животно или по храната мамка со отров. Од СВР Велес ја оставаат отворена можноста и правото Ѓоргиева да го пријави случајот со оглед на тоа дека изјавата на службеникот не се совпаѓа со нејзината. Сдруженијето Гласот на животните е единственото во градов кое се бори за намалување на бројот на бездомни животни преку нивно континуирано стерилизирање, кастрирање и вдомување.